Невремето од март го остави Мустафино без вода во јуни. Бунарите од кои речиси 200 домакинства се снабдуваа со вода за пиење и за домашни потреби се загадени. Па тие на овие температури се оставени на милост и немилост. Дожовите. Бунарите не се пие, талока, но водата не е убава. Иако водата е загадена и со лош квалитет, во недостаток на друго решение, овдешните жители сепак ја користат, зашто без вода не се може. Бунарите за перење. На раци переме, од пумпа пумпаме за прање. Кој има хидрофор, стави си перални се унесе, кој не, на раци си пере. Иако ја употребуваат, жителите на Мустафино стравуваат дека загадената вода ќе им наштети на здравјето. Тока се чува, овие бунари неистечни се најтежок, тоа што сакаш по-голем болест. Бактерија е пуно тоа, па како нема бактерија, наиде секаква вода, водата се измени, каква на дождовите, жата стана водата, не стана бела да е чиста, жата. Садовите миеш ли ги, се флеки на нима има. Остануваат исто како ни мени со бенки, тоа не вреди. Во меѓувреме, локалната самоуправа на Свети Николе ги снабдува жителите со чиста вода за пиење преку цистерни неколку пати во неделата. Сепак, ова е далеку од трајно решение. Овдешните жители бараат проблемот со водата да се реши еднаш за секогаш. И тие да го добијат водоводот на кој чекаат со децении. Водоводни цевки има, още 79-та година, јас дојде, тогај ги ставаше ја. И од тогај се вода не стават и никако да доеме до вода. И даваме и пари, платјаме, за да не биде неплатено. Три пати ни ветуват. Донации три пати доваѓат и нема вода. Јас сум 30 години и више тука вода нема. Излежаа тога и народо, вода ќе пуштат у Свети Николе и по Мустафино. А вода нема, цевки на фрлаа наопако стојат по земја закопани. Од локалната самоуправа на Свети Николе сообщуваат дека за проблемот знаат и на негово решавање се работи во моментов. Немајќи што да превземат, на жителите им останува и ова пеколно жешко лето да го поминат без вода.